Одбележувањето на Детската недела продолжи во Клон 2 на кочанската градинка „Павлина Велјанова“. Децата имаа активности од областа на физичкото, ликовното образование, како и игри со натпреварувачки карактер, што и највеќе им го привлекоа вниманието на децата. Активности имаа децата од сите воспитни групи. Од малата беа поделени во две групи, од која едните боеја, а другите работеа апликации и овошни дрвца. За прв пат средната група имаше две помали, а тоа укажува и на зголемување на бројот на децата во градинка. Втора мала групичка има активност од ликовното воспитување во корелација со природа и општество. Дечињата има игричка со натпреварувачки карактер, која беше доста интересна за дечињата, исто така во корелација со јазик и со природа и општество, а додека ние големата група, бидејќи сме поголемки, имавме активноста од областа на математиката во корелација со физичко воспитување и со музичко. Секое дете има право на своја приватност, има право на избор, да биде почитувано и сакано. Во градинката на плакати се испишани сите права на децата, кои секојдневно ги изучуваат. Одбележувањето на Детската недела во кочанската градинка завршува утре, кога активности ќе имаат децата од Клон 4.